Пратеничката група на ВМРО-ДПМН треба да го види прво законот, затоа што пробавме да го побараме на ЕНЕР, системот во влада не беше поставен. По поставувањето на истиот, да го разгледаме предлог драфт верзијата, односно текстот на самиот закон и ќе можеме по-конкретен став да заземеме по истиот. Инаку, ние остануваме на ставот дека формирањето на специјалното јавно обвинителство беше политички чин, консензуално договорен и поддржан од сите политички партии. По основ на истиот ќе треба да има дополнително разговори помеѓу лидерите на политичките партии, за да можеме да го заземеме ставот и да го кажеме нашето мислење. Ние остануваме на тврдењето дека треба да има право и правда и правна држава во Република Македонија, меѓутоа не сме за селективната правда која што во моментов се случува во Република Македонија. Дали имате неки други информации што би можел да содржи овој закон во поглед на бюџетот на специјалното обвинителство? Слушаме различни информации, меѓутоа некоректно е да коментираме нешто што се уште го немаме видено. Откако ќе ги видиме, кога ќе видиме драфт верзијата на законот, ќе поразговараме. Сметаме дека ова е начин да владата се ослободи од самиот закон и целото тежиште го префрли во Собранието на Република Македонија, односно на пратениците. Меѓутоа, повторно ќе кажам, отворени има многу теми кои што треба да се разговараат. ВМРО-ДПМН како политичка партија побара да јавниот обвинител се донесе на предлог на опозицијата, за тоа се уште не е разговарано. ВМРО-ДПМН кажа дека во понатамошниот тек на реформските закони нема да учествува. Овие кои што беа вчера на седница ги гласавме, затоа што претходно беа спремени. Ние учествувавме, беше прифатен голем дел од нашите забелешки и значително ги подобривме самите закони. Сепак, очигледно дека во наредниот период, прво што треба да се направи е лидерска средба на која што ќе се разговара за сите отворени прашања, вклучително и законот за специјално јавно обвинителство.